Значи, јас ќе се надоврзам од таму каде што Максим престана, зборувавме за алтернативите. Меѓу другото, и Европска Унија не е единствената алтернатива за Македонија, не е единствениот пат за Македонија, меѓутоа дефинитивно е најдобар. Тоа го кажа граѓаните, уште во 2003 година, кога ќе зборувавме дали треба се движиме на тој пат. И од тогаш секој мери на јавното мислење покажува дека поддршката за Европска Унија само се зголемува, откако предходно нели опадна во времето во 2008, сега повторно се наоѓа на поприлично високо ниво. И тоа е причината зашто овие штедни нема изненадено се уште, да ни каже нема ние веќе да одиме во Европска Унија. Меѓутоа, дали се движиме во Европска Унија? Јас се сеќавам во декември месец 2005 година, се занимававме медијно со Европската агенда нешто од тогаш, бевме во Битола, државме во Луки, во Епинал. И чекавме 3 саца, вајле беше чекавме за време на британското председателство да видиме што ќе реши Тони Блер тогаш во врска со Македонија, ќе добиеме ли кандидатски статус или не. И го славевме кандидатскиот статус, имаше неверојатна енергија во државата, почнавме да работиме со надеж дека наскоро ќе видиме држава членка. Во тој декември 2005 година ние бевме 6 светлосни години понапред од Хрватска. Хрватска може би се наоѓаше на друго рамниште, меѓутоа фактот дека нашата ситуација покажуваше дека нашиот извештај покажуваше дека нашиот пат ќе биде многу полесен да се изоби за да се дојде до членство. И ево сега после 10 години каде сме? 10 години сме во чекалницата. Ништо не се случува. Всушност се случува. Последниот твит на премиерот, не знам дали го видовте, е дека на македонските граѓани не им е битна препораката. Епа премиерот простете, ама ова не покажува дека не ни е битна препораката. Битна ни е препораката и нема да дозволиме да изгубиме. Мислам дека тука барем во ова сала нема некој кој што живее во заблуда дека Груевски се движи на кај Европска Унија. Иако вториот приоритет на владата од секогаш бил НАТО и ЕУ. Сега да видиме каде греши владата, за да видиме како практично ние кога дојдеме на власт од април натаму, значи во мај месец, кои ќе бидат практично различниот период во она што го прави вај Груевски. Еве ги грешките од прилика каде греши влада. Прво, тоа ја третира Европска Унија како надворешна политика. Па, видете и по начинот на кој што практично ја спроведува политиката. Имаме Министерство за надворешни работи, имаме Секретаријат за европски прашања и Секретаријатот за европски прашања по некоја логика би требало да биде главен во процесот, да биде локомотивата, меѓутоа по случај кај нас тоа не е така, затоа што Министерството за надворешни работи го има приматот. Значи, третманот на Република на европските интеграции е погрешен. Второ, евроинтеграциите се покажа во Македонија дека се процес само на привилегирани. Тој не допира до просечниот граѓани. Допира до тие што работат во јавната администрација, бидејќи имаат пари на располагање до европските фондови, значи идат на студиски посети, градат капацитети, за после тоа власта да ги премести на друго место. Меѓутоа, практично, парите завршуваат во рацете на некој кумина или остваруваат привилегии само на некој кумина во државата и ние како граѓани не го чувствуваме тоа. Трето е дека неискористеност на европските фондови. Значи од ИПА 1 Македонија имаше 620 милиона евра на располагање неповратни средства, ова е многу битен момент. Значи не се задолжуваме кредити да земаме, доколку Европска Унија не ги дава овие пари за да можеме да ги направиме реформите по безболни. И тие се за период од 7 години. Ако не ги искористите парите благовремено, во Европска Унија важи правилото дека парите се враќаат назад во европскиот буџет. За сега Македонија не изгубила 10% од овие пари. Верувале ли не? Значи 60 кусур милиона се веќе изгубени неповратно, вратени се во Брисел. И до крај на декември ќе видиме уште колку дополнително ќе бидат изгубени, меѓутоа бројката ќе биде поприлично голема, како прво. И второ, ве тера да се прашате како е можно власт која што, ако нешто знае да го прави добро, тоа е да
задолжува и нас, и нашите деца, и нашето поколение, идно, да ги задолжува до гуша, до толкови, не знае да ги вземе парите, за кои што не треба да ги враќа. И четвртиот проблем, каде што многу греши владата, е скоромно досие во регионалните и меѓународни трпимости. Ние практично не постоиме. Освен да вовито во невчера, завчера со Иванов, се сеќавате ли нешто на регионален план каде што сме биле или на меѓународен план? Нема. Ако се сеќавате на Антонио Волошевски, која беше министер за надворешни работи за време на визита либерализација да отиде во Брисел, аргументацијата зошто Македонија треба да добие визна либерализација беше затоа што Кирил и Методи патувале без визи. Мислам, ако прави некои гафови на меѓународен план, значи испаѓаме смешни. Ова била дефинитивно да го смени. Има и уште еден друг проблем кој што тука не е наведен, а тоа е колку се вложува во евроинтеграција. Значи, јас секој жвикав, мене мама мучеш ако не разбираш политика, следи ги парите. Види го буџетот. Колку пари има во буџетот за евро. Ама владата е и тарпеовска. Значи, гурна си се. И шо прават? Прво шо прават во почетокот на годината, има пари за евро. Секој година има пари. Ама со ревалансот на буџет повеќе од половината одат кој изнедаде. Ги земат. И тоа секоја година се случува. Ево ви за пример, податок во Секретаријатот за европски прашања, кој што беше локомотивата во 2005-2004, сега имате 69 грамотувања. Во Секретаријатот за рамковен договор имате 1900 грамотувања. Па сега како е, се движиме на Европска унија, не знам. Ама дефинитивно не са нашиот буџет. Е сега, ако се овие проблемите, што е она што ние ќе направиме да биде поинако? Еве ги нашите решенија. Значи, ЕУ ќе стане внатрешна политика. Што значи тоа? Тоа значи дека ние нема да донесеме закони како сегашна муза, во кој што ќе кажеме, ќе се смени, ќе доносиме закон за јавни набавки, затоа што тоа е дел од европската интеграција. Не. Тој закон ќе се донесе од како прво ќе биде сконсултиран со сите. Затоа што секоја законска промена не допира сите нас. И сите до еден ќе имаат можност тоа под своето мислење да си го кажат благовремено. Не постфесто. Не од како ќе го донесеме законот, па ќе го менуваме стопати. Значи благовремено ќе мора да бидеме запознаени со сите работи. Благовремено ќе знаеме дека она што го правиме на план на Европска унија, дека не допира и дека мора да имаме развиена свест во таа мера за да можеме да се однесуваме зрело кон тие процеси. Второ, европеизација на целото општество. И во заграда имам ставени ИПА 2. Што значи ова? Парите од ИПА 1 нема додат само во министерства, нема додат само во државни службеници. Тие ќе одат кај тие кои што треба да не го европеизират општеството. Ќе одат кај синдикатите. Ќе одат кај малите средни предпријатија. Ќе одат кај невладиниот сектор. Ќе одат во образованието. Значи ќе одат во коморите. Секаде каде што може да се направи разлика. Значи, парите можат да се насочат точно кај тие кои што можат да ги искористат и да ги направат промените во собствениот сектор. Дури тогаш Македонија се менува. Не може вас, државната администрација, точно, државната администрација е моторот и тука нема дилеми, никога што нема да го побиеме. Меѓутоа, кога ќе влеземе во Европска унија, нема тие да влезат во Европска унија. Ако сите ние влагаме во Европска унија. И сите ние ќе треба да знаеме што тоа ќе значи. И ова ќе биде различно. Ако зборувате со некој од Хрватска, бидејќи Хрватска не ни сега, веќе има искуство, со тие што ги работели ИПА парите, од првата ИПА, ако зборувате со нив и, ево, јас имам можност да разговарам, и опрашувам, добро, сега да сменевте нешто, шо ќе направевте поинаку? Која ви е големата грешка, трошењето на парите? Кој викат, најголема грешка од све е тоа што не користевме грант шема. Сега малко е ова техникалија. Што значи грант шема? Грант, значи модалитетот на трошењето на парите. Вие можете парите да ги трошите во повеќе модалитети,
A mangram чема практично значи да дадете неповратни средства, например, на синдикатот, за да го појачите синдикатот или на невладините организации, или на земјоделци, или на кој било. Значи да им ги дадете тие пари да спроведуваат проекти и полека да учат кои се европските практики во следењето на парите, во пишувањето, финансиското зајавување и полека на тој начин практично да се европеизират организациите, да знаат што ги очекува во иднина кога ќе станеме членка, кога ќе имаат пристап до големи средства. Е, ние тоа ќе го направиме. Иако тоа бара голема администрација и ќе биде тешко на државните службеници, меѓутоа, навистина парите ќе имаме гран чеми колку што може повеќе. Понатаму, ќе направиме посебен фонд. Овај фонд ќе служи за две намери. Прво, за градење на капацитетите, затоа што значи, не е доволно вие, ево, синдикат сте, ама треба да знаете како до тие проекти да дојдете. Значи, прво, ќе обезбедиме градење на капацитети, на тие капацитети што би се вас по потреба, а не на обуки како што сега се случува. Сега има обшти обуки и сите одат по обшти обуки. Дали мене ме интересира земјоделие не е битно, ама таа обука ти таа морат. Ние ќе направиме практично преку овај фонд да можете да ги добиете тие обуки што вас ви требат. И не задолжително тука. Че може да одите во странство. Може да се конкурира, ако ве примат, преку одите да обуките што вас ви требат за ваши потреби. И исто така, овај фонд ќе обезбеди средства и за кофинансирање. Што значи тоа? Тоа значи следно. Европските пари задолжително имат компонента на кофинансирање. Може да биде 5%, па во некои случаи до 40%. Наша цел ќе биде да привлечеме што е можно повеќе пари од Европска унија. Со тоа што ќе кажеме, сите тие кои што ќе добијат проект од Европска унија, делот на кофинансирањето ќе го обезбедиме ние. Како власт, тој ќе биде на располагање и тоа баш преку овој фонд. Понатаму ќе имаме ваучер шеми, и рамковни консултанти. Значи, концептот на рамковен консултант ги го воведеме. Нема да навлегувам во концептот сега што тоа значи. Меѓутоа, ова практично ќе овозможи, ево за да сватите по-пластично, сега, например, власта има консултанти кои што им помагаат дожен на земјоделците да набрат проекти. Нашите, значи со помош на рамковните консултанти и на ваучер системот што ќе го воведеме, на ваучер шемата, значи ние ќе направиме да можат земјоделците да си изберат кој консултант го сакат, а трошокот го покриеме ние и практично од самиот почеток на создавање на проектот, па се до спроведувањето на проектот, тие да им бидат на располагање, тие консултанти. За колку е можно повеќе да се трошат и да се абсорбират тие средства. И последно, вмрежување, потикнување и учество на регионални и на европски иницијативи. Во ситуација кога ви се случуваат крупни процеси на ниво на Европска унија, како сега што се бегалците, не можеме да не смееме да бидеме тивки. Нашиот глас мора да се чуе, не само тука, треба се чуе и таму. Во ситуација која ќе се случуваат големи крупни промени, Македонија мора да се покаже како држава која што е подготвена да размислува европски, не македонски. Затоа и спомнав тоа самиот почеток, значи Европска унија не смее да биде дело на повешна политика. Ние ако сме дел од ЕУ, она што се случува во Европска унија ќе биде практично наше и мора да покажеме дека сме подготвени тие процеси и да ги иницираме, и да ги водиме. Јас си искрено се надевам дека ќе има некоја идеја и од тема што ќе излезе. Ќе биде напорен процесот, меѓутоа еднаш покажаме дека можеме. И се надевам дека уште еднаш од мај месец ќе покажеме дека умееме да го направиме. Благодарам.